6 мина останаа без пасош и со забрана да ја напуштат општината, а двајца завршија во куќен притвор. Судот во Кучани на 6 мина им одреди мерки на предпазливост, а на двајца домашен притвор од вкупно 11 осумничени во третата истрага поврзана со трагедијата во Пулс. Истрагата опфати инспектори од УЈП и вработени во Државниот пазарен инспекторат. За синот на сопственикот на Пулс е определена уште една мерка на предпазливост поради тоа што тој веќе е опфатен во претходното обвинение за кое се води судска постапка. За 6 лица беа предложени од страна на обвинителството и веќе се одредени мерки на предпазливост. За 2 лица одредена куќен притвор, а за едно лице изречена е дополнителна мерка на предпазливост, бидејќи тоа лице е веќе опфатано со обвинителен акт и му е одредена мерка на предпазливост. Мерките вклучуваат забрана на место на живење, одземање на пасош, забрана за употреба на лична карта за преминување на граница, забрана за приближување до одредени лица на растојание од 100 метри и забрана за работни активности. Полицијата и обвинителството извршија претреси на повеќе локации во Кучани и Скопје. Инспекторите се осумничени за примање и давање подкуп, како и за злоупотреба на службената положба и овластување. Покрај инспектори и службеници, во акцијата опфатен е и поранешен раководител на УЈП. Се проверува дали имало корупција поврзана со надзорот и контролите во дискотеката. Меѓу осумничените се и двајца даночни контролори од регионалниот даночен инспекторат во Штип. Осумничени се дека искористиле службената положба, односно пристапот до податоци за најавени контроли и му овозможиле на одговорното лице во клубот да избегне даночни проверки. Обвинителството ги товари за примање подкуп, додека одговорното лице во Пулс е осумничено за давање подкуп. 6 други осумничени, даночни инспектори и управници од Штип и Струмица, се обвинети за злоупотреба на службена положба, бидејќи му овозможувале на клубот и на други фирми да работат без фискална каса. Сопственикот на Пулс, кој веќе е во притвор поради постапката што веќе се води, се товари за фалсификување исправа, откако свесно користел преправени фискални апарати и контроли со невистинити податоци за да избегне глоби и затворање на објектот. Истрагата опфаќа инспекторка од Државниот пазарен инспекторат која е осумничена за оддавање службена тајна поради откривање информации за ненајавени контроли. Инаку ова е трета истрага поврзана со Пулс. Обвинителството за организиран криминал води истрага против 30 мина полицајци кои се осумничени дека не направиле целосна и детална проверка за издавање согласност за добивање лиценца за Пулс во делот на безбедноста во сообраќајот и јавниот ред и мир. Додека за пожарот во клубот веќе се води една постапка во судот во Скопје. Обвинети се 38 лица, 35 физички и 3 правни. Меѓу нив има поранешни министри, поранешни градоначалници, инспектори и сопственици на фирми. Прво обвинетиот е сопственикот на Пулс Дејан Јовановски. Сите обвинети се товарат за тешки дела против општата сигурност, а едно лице за примање мито. Претходно обвинението против сопственикот на агенцијата за обезбедување Рубикон Александар Нацев беше споено со главниот предмет заради економичност на постапката.